Ми претставува огромна чест и задоволство што ја добив можноста да ја отворам оваа преубава манифестација која има за цел да го унапредува аграрот во нашата општина, регионот, па и во целата наша земја. Притоа на организаторите од Про Агро Фармери и на учесниците на овој саем сакам да им ги пренесам поздравите од градоначалникот на општина Струмица, господинот Костадин Костадинов, но и од Советот на општина Струмица. Имајќи во предвид дека живееме во претежно земјоделски регион, општина Струмица и градоначалникот Костадинов дадоа безрезервна морална и финансиска поддршка за одржување на овој агросаем. Ако се суди по успешноста на првиот агросаем кој се случи на Струмичкиот плоштад во 2019 година, реален е оптимизмот овој втор агросаем кој се одржува по пауза од 3 години поради корона кризата, да ги оправда очекувањата на најдобар можен начин и да направи значаен исчекор како во квантитетот, така и во квалитетот на предвидените содржини. Во прилог на таквите очекувања оди фактот дека годинава на агросаемот учество ќе земаат над стотина изложувачи од земјава и странство, а покрај презентацијата на земјоделски производи, средства за заштита и земјоделска механизација, ќе се одржи и панел дискусија за иднината на аграрот во нашата земја. А посебен акцент ќе биде ставен и на презентацијата на мед, при што медарите, изложувачи, ќе се натпреваруваат во изборот на најквалитетен или највкусен мед. Сакам во оваа прилика да ги пофалам луѓето од Здружението на земјоделци за унапредување и развој на земјоделството, Про Агро Фармери, како организатори на оваа саемска манифестација, за сериозниот ангажман кој го прават, порачувајќи им дека поддршката од општина Струмица и во иднина нема да изостане. Колку се важни земјоделството и храната, особено денес во време на криза, не е ни потребно да се зборува. Тоа сите го чувствуваме. Токму затоа поддршката на аграрот треба да биде и да остане во иднина наш најголем приоритет. Со надеж дека оваа саемска манифестација ќе прерасне во традиционална и од година во година ќе расте сѐ повеќе и повеќе, вториот Агросаем Струмица 2022 го прогласувам за отворен.